Ќе креираме околу 70.000 нови работни места во Македонија. А невработеноста ќе се сведе за 4 години некаде помеѓу 17 и 18 проценти. Ќе ги зголемиме платите во јавниот сектор за 10,25 одсто до 2020. И за 10,25 одсто ќе ги зголемиме пензиите на пензионерите во тој период. Ќе ја зголемиме и социјалната помош за нови 50 одсто до 2020 година. Ќе направиме постепено реално зголемување на минималната плата и таа ќе достигне 14.000 денари до 2020 година, а во текстилната и кожарската индустрија постепено ќе се зголемува до 13.500. За бизнисот ќе обезбедиме кредитна линија од Европската инвестициона банка со која ќе се изврши репласирање на над 100 милиони евра со особено ниска и фиксна каматна стапка. Ќе отвориме 140 нови детски градинки. Ќе изградиме 18 нови училишта и ќе реконструираме повеќе од 140 училишни објекти. Во делот на модернизација на здравството во следните 4 години ќе набавиме 3700 најсовремени медицински апарати и медицинска опрема во вредност од 33 милиони евра.